Собира една група која вели вака да ги натераме Тони и Део да дуваат у сред емисија. Веќе се собрале околу 20,000. 20.000? Yes. Веќе има 20.000 во Македонија кои се собрале. Шо да дувате, бе? Не знам, брат, може да ми помогнеш, што е? А, наркоманка. Е, Иванче, ме разочара тотално, е. Не би ми текнало. Е, мене одма умот ми ојде на балони. Лепак да дувам. И после гледа омладина, брат. И после Каква омладина, човече, какви очи има, какво тело, какви наркомани. Не тера да дуваме, мислам, најверојатно нешто дрога да направиме. Мене одма на балони ми ојде умот. Да ти ги подујам балоните? 20 души се собрале да дуваме. Знаеш кај треба да дуваш? Да, да дуваме, да. У чајче, бе. 20 души сака да не видат врел чај како лади. Чајче. И да откачиме. Не. Зелен чај. Мислите дека дрогата е табу тема во Македонија, а реално присутна? Тука се избегава, не се зборува за неа. Како да е табу тема кога е присутна на секој чекор? А да, ама се сокрива тоа, не, нема врска. Па зашо, кај се открива? Нигде. 20.000 души, бе, Џоле. Сегде ги има. Ја не сум член на Не си, а? Ти не си член на тоа? Не си член. Браво. Не сум член на група. Кажи си, ајде. Не сум. Ќе провериме. А на групата? На групата, не си член на... На кој е, бе, Џоле? На кој е? Она, бе, знаеш. Кажи, бе, на кој е, не, она? Јавно. Оти она мене кога ќе ми каже, некој мене одма на она ми текне, текне. Ме знаеш, нели? You know me. Колку се знаеме веќе, ме провали. Сериозно, тоа е, си се дрогирал, брат, во животот некогаш? Како рок ѕвезда, како ова, она, би требало да си во Америка, до сега ќе беше два пати лечен, рок така? Ѕвезда. Па добро, си рок ѕвезда, поп рок ѕвезда, што си? Која рок ѕвезда има ќелјава до сега, бе? Ај што си ќелјав, убав си, брат, бар тоа те извадила природата, ќути. Дека од Охрид. Али Да. поглед, Од тој крај. Плавите очи го вадат да не го смешаш со турчин. Така, малце на Онур ми личиш, ама ај ќе си ќутам цело време. Не, Со плави очи и Онур. Ефенди, Онур. Онур ефенди. Онур ефенди. Не, си личам што си личам, тоа е. Со Онур? Да, да. Бе, брат, сурадот ти е. Само замисли му се. Само малце ококори ги. Како, како? Замисли си, гласно размисли. Деки за дрога зборев. А? Онур, ти, брат, си се дрогирал некогаш? Ја? Да. Еднаш ко мал ми има дувнато у фаца. Што? И тебе ти дувна? Трава. Кабе, што ви е тоа дување? Трава ми дува у фаца, да. Да се разлепшам. Ти Јас мислам дека многу ретко. Се дрогираш. Кој не пробал? Кој не пробал, пример, трева. Или марихуана, така? Така ја викат. Така или не? Ја, јас сум пробал, Џо. Па и јас сум пробал, али тоа колку да пробам, иначе не. Понатаму не сум отишол. Ја, тој дечкото ми рече да пробаш ова, ова е у пичку материн. Како? Проба, ова е у пичку материн, вика, пробај ова. И пробав и стварно е у пичку материн. И од тогаш не сум престанал да пробам. Така? Да не ти се пробам. Јас не, искрено. Ти не, добро. Мислам, Искрен сум, ако е, ќе кажам, ако не, не. Ова е многу храбро. До сега па и не сме имале човек во емисијата освен мене и тебе што признал дека пробал. Или сме имале некого? Никој не бе, никој нема пробано бе, што ти. Никој нема пробано, кај нас да, имаш кај нас. пробано? Како, не бе, немам пробано, брат. Али пробано. Ти како млада, имаш пробано нешто дрога во животот, таква Не. работа? Не? А противник си на тоа или мислиш дека на тоа се гледа као презатворена тема кај нас? Не би рекла дека е затворена тема, затоа што сите зборуваат за тоа. Си го направивме муабетот и тука, значи немам пробано, не пушам, не пијам алкохол, не се дрогирам. Мене не ми се потребни никакви стимуланси за да уживам. Да, едноставно си на дрогата наречена љубов, така? И си нејзин најголем дилер. Сите посегнуваат по тоа што се, нели, истрошени, многу турнеи, натака навака свирки, најверојатно тогаш се посегнува по нешто што Тоа би не е било дрога, бе, те лажат. Кој е? Тоа што посегнуваат по истрошени, таму. Па не, кога ќе се истроши, значи нема снага веќе да издржи, 20 града ги врзал во 30 дена свири, нели, некаде низ Америка и онда ајде малце да се скијаме. Тоа де, тоа. И тоа не. Ако е зафатена првата линија, тогаш мркај на втората. Така е. О, ете кој не се дрогира. Ама читате, така? Па тоа бе овие генерации теоретски знаат за дрогата. У слободно време читам. Не за друго, ќе ти објасни хемиски состав. Си пробал? Не. Абе, брат. Мајка ми гледа, бе, Тони. Па и мајка ми гледа, бе, има на... Не бе, ние нямаме мајки никој. И мајка ми гледа. Чак Норис го родила. Тетка му, па како, кој смел да му е мајка му? Е постар од татко му, да знаеш. Да, има изгубено невиност пред татко му, Чак Норис. И е роден у куќата што он ја изградил. Да, да, да. И, знаеш, да го поздравам брат ми, Чак Норис не чека автобус, автобусот го чека него. Дека сам се аднал на Фейсбук. Ова твое? А, кој е? БМ, бе, брат. БМ? Чак Норис. Не, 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 не. Боби Михајловски. Бобан Михајловски. Бобан Михајловски. Бобан ми бруда. А, ја, ја. Добро, и јас имам аднато сам. Да. Е, јас имам направено лајк сам на себе. Ама не, ја едно време на почеток толку бев очаен што сам си пратив барање за пријателство. Така? Па респонд. О, па супер. Кој ме побара бе, овој некој Тони. Сега имам порука. Абе, кога немаше тоа, нели, никој не ти се јави, сам си правиш. И пак. Тоа на Скајп е, не? Па седи, седи, морам да идам. Е, барам на Фейсбук. Седите на Фейсбук, претпоставам, манијачи сте се, нели? Не. Има читано. Лажеш. Не, заради тоа што сум постојано надвор. Не пиеш, не се дрогираш, постојано си надвор. Што правиш надвор? Се шеташ, работиш? Надвор од дома, мислам. Снегов. И ја подготвувам, нели, емисијата, обврските со МНА, факултетот. Кога како, од телефон најчесто. Што ве смее во животот тогаш? Што ве расположува? Има ли некоја смешна случка, Џоле, да ти се случила на концерт, на Јас на патување? Најмногу се смеам на хумористични овие филмчиња што си се. Чудно, значи, гледам телевизија. Чудно, на хумористични се смееш. Ама види, сериозен, ти си стварно неверојатен човек, значи, ме изненадуваш на хумористични, Џоле. Ама браво. Знам на такви да плачам, ало. Ја и Део, на пример, Шехерзад кога гледаме, паѓаме у несвест. Стварно, некои сцени ми се многу. Плачите? Сериозно, браво. И плачам. Искрено се Шехерзад кога почна, тоа надсинхронизација, е, тоа ми беше стварно смешно. Да? Да. Добро, ама се навикнавме полека, така. Да, па сега човек на све се навикнува. Полека више се навикнавме, така. Ај, сега гледај на турски да те видам. Bilirsin Türkçe? Yok. Bilirim. Bilirim. Не, стварно, ништо, многу ретко да се смеам, отколку на такви некои серии, како Пријатели, како... Добро, нешто, вицеви, такви работи, располагаш со некој арсенал во животот. Знаеш да кажеш смешка. Знам еден, два. Тоа е едниот што го знам сегде што го кажам, ако сакаш да го кажам. Условно, брат, ако работи, ако пали, што? Овчарот си имал една овца, си ја загинал в шума. И ошол да ја бара. Како може да е овчар да има само една овца? Е, таков овчар е овој. Бе, сиромаш. Бате овчар. И почнал да ја бара, да вика. Нема ебено овчар одамна изгледа. Ќе ти го изам микрофонот. Ќе ти исполнам и таа желба. Ти мене не ме сакаш. И почнал да вика, кај ми е овцата? И ехото. Не знам. Го знам. И се чуди, кој ми вика се сам во шума, некој и потивко. Кај ми е овцата? И ехото. Не знам. Мајката, шо е, кој ми вика? И најтивко. Кај ми е овцата? И ехото. Ама смешен. Добре, добре, сери. Не џабе публика вака се кеси френетично, не осеќаш. Не. Добар. И вториот е? Два рече дека си има. Рече два имаше и кажеш. Молим, тоа бар тоа следам. Вториот е глуп. Глуп? А, овој е добриот. Ај, може ние ќе го разбереме. Две ајкули ги тренирале за трка. Знаеш, одеше од мали. Добро е. Добро почна. Добро почиња. И на крај исто све, исто вежбале, исто јаделе и све. И на крај се тркале и една да победи, нормално. И ја праши тоа што изгубила, бе, како ме победи, исто правевме, исто јадевме, исто пиевме, исти тренинзи, све. И знаеш што му рекла таа? Вака му рекла. Џоле, ќе го кажеш и третиот или? Не. Не. Е, му се сложи. Ај, чао. Ќе ми се смее на вицовите. Е, наоѓа пола бебе на кај што се влечи на улица. И му реков: „Кај си бе?“ Ај, е. А, супер. Се знаеме.